Над 900 лица во Македонија носат алка место да седат во затвор, но системот има капацитет да опфати уште многу повеќе. Се слушна на денешниот работен состанок во Академијата за судии и јавни обвинители, каде се разговараше за пробација и условен отпуст. За директорот на Управата за извршување на санкции Александар Пандов, пробацијата во Македонија постои веќе 6 години, но не се користи доволно. Најголем дел од тие осудени лица можат да бидат на условен отпуст, нормално претходно со препорака од секторот за ресоцијализација во затворите и од директорите на македонските затвори. Еден осуденик месечно управата ја чини 1000 евра, кажа Пандов, истакнувајќи го економскиот аспект. Од друга страна, претседателот на Судскиот совет Александар Камбовски ја истакна важноста на ресоцијализацијата. И условниот отпуст, сакам и тоа да го кажам, не значи некаква милост или добра волја на судот или на управата, тоа е законска можност која што им следува на осудените лица и која што ние како држава сме должни да им ја овозможиме и да им дадеме таа шанса, секако на тие што го заслужуваат тоа. За улогата на Академијата за судии и обвинители по ова прашање се произнесе нејзината директорка Ирина Трајковска Стрезовски. Ние како Академија сме тука присутни да им дадеме поддршка на судовите и на судиите кои што ги работат овие алтернативни мерки и санкции и секако во процесот на едукацијата.